на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Денес, како и многу пати до сега, се враќаме на решавање квизови, затоа што ги има премногу и затоа што секогаш тоа сакате да гледате, јас уживам да го правам, така да повторно имаме тука седна таре што ќе си решавам квизчиња. Па без многу одговлекување, одиме на видеото сега. Првиот квиз што ни е даден е вика дека знаеме кое животно најмногу личи на тебе според тоа што храна јадеш во текот на денот. Еве сега вика пример доручек е што јадеш ти. Па ништо тоа, не едам ни палачинки, ни вафли, али ако цито овие работи морам да изберам, тоа ще кажам палачинки. После морнинг снек, кој зима пуканки на сабајле. Не знам шо зимам от това. Ајде да речеме некој си, т.е. еве, берис. Не дека би земал ама некоја банал или нешо, кога може да дам. Ланштайм. Ова е ручек демек. Пита, суши, не, врап, не, сендвич или лоудед фрайс. Ај, ке речеме, ама сендвич баш, ај, нека биде тоа. Ени снекс, смути, донат, юникорн капкейкс. Ај, нека биде донат. Епа, тука бургер ќе земам 100%, мува некоја ми лета тука. Буритох, пица, не, бургер сум скрос јас. Десерт ќе земам, нека си, айскрим, ете ќе земам. Ти благодарам многу. You're funny and silly, but you're still extremely reliable and loving. Јас мислам дека ти сакаш нешто друго мене да ми кажеш, ама... Добро. Идеме на следниот квиз што вика, можеме ли да погодиме твојот вкус во жени со овие рандом прашања? Ајде да видиме. Ја не верувам дека имам нешто конкретно да кажам, пример само плави или само вакви, ама многу ме интересира ова што ќе ми каже, така да. Мојот омилен зеленчук е томатос од овие. Дизни принцеза да одберам, леле. Бел. Мојата омилена боја, најомилена ми е плава, листо и црвена, така да, иако ова на кајрозевка ми мава, нека биде ова црвена. Book series, Game of Thrones, а book. Епа, книгите ги неам читал ни Harry Potter ни Game of Thrones, а ни ова последнова, така да, Hunger Games, ги имам читано сите 4 книги и се предобри. Сладко нешто да си одберам, ке си одберам торта или кровна. Ајде торта. Омилена активност, working, exercising, eating и sleeping. Working 100% ти е. Да дива. Сакаш жена која ќе го трча твојот свет. Не ја трча. И да те води кроз животот. Таа секогаш ќе ве става во заедно и многу те сака до месечината и назад. Добро. Можеме да предвидиме каква ќе биде твојата 2020 година според овој квиз. Каква ќе биде нашата 2020? Ајде, леле пак доручек бираме. Аман палачинки сакам за... Еј не. Имаше и јајца, ева сега тоа ќе ја даме пример. Social media платформ, YouTube, кај е? Кај или не го гледате го social media, тогаш Instagram. Што ќе гледам на Netflix? Stranger Things. Дефинитивно. Која celebrity го проферирам? От овие. Море Зендаја ја сакам бе, ама не от овие. Најдзвер ми е Крис Хемсворт. Што правам викендов? Викендов... ќе работам и ќе шетам. Добра, ова под слики ве пишува глупости, значи треба само пред слики. Глем, идам у кино. Ајде да речеме дека кидам во кино, зашто може и сам не кидам во кино. Бизи, шо бизи? Ми ја предвиди 2020 дека ми е бизи, па фала! Што може да биде по-бизи од 2019, ја не знам, ама ти благодарам, што и 2020 ќе биде таква. Ќе работам многу во 2020 и тоа ќе се исплати. Значи, ќе спремам премногу видеа цела 2020. Како си погодила, ладамо? Дали можеме да погодиме колку години имаш според тоа колку седиш на Инстаграм? Колку често го провераш твојот Инстаграм во текот на денот? Секој 5 минути. Кој нема Инстаграм, човече? Има ли такви луѓе што немаат Инстаграм? Валјда на секој пола саат би кажал. Шо и тоа е претерано, али валјда да. Колку често постирам нешто последните месеци и не се баш застанав, не постирам толку често на Инстаграм, така да ќе речам, ајде ќе кажам кој еднаш недално ако се рачуна и стори и све, јас стори кој ќе имам ново видео ставам секогаш, али ајде ќе речам once a week нека виде. Ова е за сторис. Добро, ајде нека седи така за сторис. Sometimes, I do. Која е должината на твоите сторинја на Инстаграм? Или сум првиот, или сум вториот. Али најчесто е ако гледаме, просечно сум валја првиот. Колку често на Фейсбук седам? Сега Фейсбук ако го гледаме ако месенджер, не седам, седам цел ден. Ако го гледаме Фейсбук ако Фейсбук, ќе речеме дека a couple times a day го проверувам, зашо имаме Фейсбук страна. Ако не знаете, има ли те линки од неја во опис секогаш? Дали постирам на Фейсбук? Еве ако ја гледаме мојата Фейсбук страница, затоа што тоа најмногу користам на Facebook, ќе речеме once a day. Зашто не... Only when something notable happens. Па, можам и тоа да го кажам, ајде. Затоа што секојаш кој ќе имам ново видео, зашто не имам секој ден, имам секој втор, ама, еве, нека биде ова. На Twitter reach, rarely. How often do you tweet? Very, very rarely. Do you have a TikTok?
Немам TikTok. Знам дека некој TikTok последно време баш зема замав некој голем. Ја никогаш немам отворено TikTok, знам од прилика шо е, али никогаш го немам отворено, никогаш го немам инсталирано, така да не знам доколку вие би сакале мене да ме видите на TikTok или можеби да направам видео во кое што ќе го испробувам, чудот е ќе правам такви TikTok видеа. Пишете ми го тоа доле, па можеби ќе направам. What's a TikTok? Немам TikTok. How often do you watch YouTube videos? I watch like 10 plus a day. Do you ever upload your own? Yes, all the time. 13 години! Па добро! Тука сум негде, не си далеко. Колко добро ги познавате роднинските врски? Ич! И сега ова го ставив, ја не го читам прв пат, ова ќе прочитам втор пат, а мислам да го читам прв пат. Значи ова никад, мислам дека сега нема го решам, ама ајде пробаме заедно. Мислам дека нема да го решам и ќе барам од вас помош, ама ајде. Андреј е брат на ќерката на мажот, на тетката, на ќерката на Мери. Што се Андреј и Мери? Ајде. Дали некој ова може да го каже без размислување? 100% не може. Значи, ај прво ќе потргнеме од Мери. Значи Мери има ќерка. Да раздамислиме Мери дека некоја си жена има ќерка. Сега тетката на ќерката. Ау. Не, ај ќе замислиме. Леле, не можам, ја се откажувам, луѓе. Андреј е брат, значи Андреј е брат на ќерката на, не можам. Ќе испане некоја си балдаска или нешто такво што ја поима немам ни што значи. Значи ја подат родински на врски не ги не знам. Може би срамата, може би не, али не ги знам, ја ќе идам. Еве, вие пробајте тука, може паузирате го видеото, пробајте да си го решите. Затоа што ја сега кога отидам на одговорот, ама ја се откажувам тотално. Идам на одговор. Андреј е внук на Мери, син на незината сестра. Внук на Мери, син на сестра. Па добро, може не било толку тешко, али ја кога ќе помислам на роднински врски, главата ме боли така да не може. Апликациите кои ги имаат, имаш на твој телефон, ќе откриат колку години имаш. Ако ја ми кажа дека имам 13 години, ќе се откажам. Да ги штиклирам сите апликации што ги имам. Имам Инстаграм, Снепчат имам ли на телефонов? Снепчат никогаш не користам, али морам проверам дали имам кој апликација. Ја имам. И Твитер имам кој апликација, Фейсбук ја имам. TikTok ја немам, Pinterest немам, имам YouTube, ова не знам што е. Неам Tinder, хе-хе. Spotify, неам ни Spotify бре. Неам ни Netflix, имам Vasco. Candy Crush неам, ова неам ништо. WhatsApp имам, имам Messenger. Ова ништо неам, ништо. Bitmoji неам ни тоа, ни Dropbox неам. Done choosing. 16 години. Добра, пораснав бе 13 на 16. Види, вика дека имам забавни апликации кој Инстаграм и TikTok, ја кажа дека немам TikTok. Добре, све ова скренало. Идеме следниот квиз, вика, постои некој во твојот живот со кој ти мора треба повеќе да се да бидеш да поминеш време со него и овој квиз ќе ти каже кој е тој. Сега ова мене многу ме буни, појма немам што вика, али ајде. Дали си возбуден да дознаеш која е таа личност? I'm not sure. Сваро не знам дали. Do you like to hang out? Па, where? In my bed, in a warm moisty, outside on the couch, in a kitchen. Кај сакам се дружам, ета кафе да речеме. Who are you with? Ghost in my... Што е са сликава? Што е са сликава прво? Дали само мене ми изгледа многу погрешно таа слика? Нема везе. Со кого сум? With my besties. My dog, еве со Луна ќе бидеме. You're hungry for a snack. Што ќе јадам? Cause this is America, не сум от Америка. Fruit, a sandwich, a smoothie, something healthy, something spicy, да речеме сандвич. How do you like to chill, watch Netflix, clean, sleep, talk to friends? Кога ја чилам, гледам YouTube видеа. Така да речеме, гледам Netflix. За ланч јадам, еве пак бургер јадам, за да речеме хуниц динер, кога веќе сум јадал бургер. Evening activity, кидам, ќе хенгаутнам with friends. Реално се дека ќе седам дома ќе редитирам видео. Midnight snack of choice, leftovers. Да, што ми е станало? Ништо не ми е станало, све сум мидел. Кидам french fries. Their name starts with I, L, S, R, Z. Значи Луна. Name starts with L, значи Луна. Со Луна треба повише време да поминува. Луна, тоа ми го вика со денови, ама ја никако не разберам. Колку добро ги препознавате знаменитостите широм светот? Ова е Big Ben 100%. Big Ben. Ова е Stonehenge. Добро. Ова појма немам. Да не е Јулија, ќе речев она Јулија што си ја држи. Тоест треба да ја бакнеш, валјда не ја држи. Не знам што преј, али не е таа 100%. Малата сирена у Данска. Прв пат случај. Може би срамота, може би не. Ова е Фелоада, кула. Ова е мостот у Сан Франциско. Како се викаше? Сега ми е закочен мозокот. Golden Gate. Тоа го мислам. Шо е ова? Некој кинески дзид у кино, нешто. Тоа ли е? Седмо е Statue of Liberty. Тоа.
Осмово е некоја се свинга нешто, на тоа ми личи стапалоно. Големата свинга, бре, види бре ова чури тука мозок. Само што реков ова поима немаше, не знам, Опера Хаус. Не знам што е толку со зградава, али ај. Ова е она, валја не е кулата крива. Кулата крива, браво. Кривата кула у Пиза, ова валја ќе мрз за кривова. Не знам дали она во Рим, Колосеумот или е Пиза, али ќе кажам дека е Рим. Леле, кулата била. Не знам дека има толку такви од близко. Ова да не е Опера Хаус. Фала. Ова е Тадж Махал. Ова не знам што е. Дизни, Ленд. Црква Свети Василиј во Русија. И 14-то, ова е може Колосеумот во Рим. Абре, не ли сум најдобар? Тоа беше тоа и за ова видео. Мене беше како и секогаш интересно да ги решам овие квизови, се надам дека беше вас. Ако сакате уште вака видеа, ставите ми лайк на ова видео, не заборавите да се субскрајбнете на мојот канал. И како и секогаш, ние се гледаме во следното видео за многу скоро. Чао!